Makedonsko radio, Radio Skopje i Radio Makedonija. Radio 21. Ни се одбитниот и не да е адекватниот пристап на владата во борба против коронавирусот не доведе до ситуација да имаме најголем морталитет во регионот, поголем од Грција, Бугарија и Албанија заедно. Изјави на пресконференција членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Игор Николов, додавајќи дека тоа може да биде основен индикатор оти се крие вистината и вистинската бројка на заразени.